Па, чувството е много добро, се чувствувам много убаво, што подпиша во еден од најголемите клубови во Македонија и чест и задоволство е да се биде дел од овој клуб. Дер дек најд си и по, пор един че од амбицијата, депресионија, што пранишам те шкандија. Ди се пор се вијен кто, чка јан притет, че фирмо сме шкандија? Па, знаеме кој е главен спонзор на Шкендија, секако дека ќе се бориме за шампиони, тоа е најголема цел на клубот, да бидеме шампиони. Чкадот премтонте, ги се си Коцев по републикон? Вака, јас секогаш го давам својот максимум, на секој надпревар ќе го оставам срцето на теренот. Па сите знаеме дека Шкендија има многобројна публика, која е 12-ти играч на секој надпревар, и ќе го давам максимумот на секој надпревар да бидат и тие задоволни, да бидеме и ние задоволни, да доваѓаме на секој надпревар до победа и да ги оствариме нашите цели.